Ене спроповедува, кимна двајца луѓе ке Мухамед, па на едниот му наздрави велејке му, јерха мукалах, Аллах ти се смилува, а на другиот не. На тоа оној кому не му наздравил рече, тој кимна и му наздрави, а јас кимнав и мене не ми наздрави. Мухамед рече, овој му се захвали на Алла, а ти не. Ебу Хурејре пренесува, било кога ки кимнеше Аллахови пратеник, ке го покриеше устата со неговата рака или шамивче, задучувајки го гласот на тој начин. Абу Муса пренесува, евреите намерно ки кимнеа во присуство на Мухамед, надевајки се дека тој ке им вели, јерха мукалах, али наместо тоа Мухамед ке им возвраќаше, јехдикум улаху ве јеслиху белекум, што значи, Алла да ве упати и помогни исправно во вашите работи. Ебу Сејд Ел-Кудри пренесува, Мухамед рекол, кога некој од вас ќе прозева, зјапи, да ја клава раката преку неговата уста, воспротивно ѓаволот ќе влегува. Ебу Ел-Хатаб ката де кажува, дека му рекол на Енес, дали аскабите другарите на Аллаховиот пратеник Мухамед саллаллаху алейхи ве селем се ракувале со рака, да, му одговорил Енес. Енес кажува, кога дојдува луѓето од Јемен, Мухамед рече, жителите на Јемен ве посетија. Тие се први кои го воведува традицијата на ракувањето. Ел Берра пренесува дека Мухамед рекол, кога ќе се сретнат двајца муслимани и ќе се ракуваат, простени им се малите гревови пред да се разделат. Енес пренесува дека некој човек рекол, Аллахов пратенику, кога некој од нас ќе го сретне својот брат или пријател, дали да му се поклони? Аллаховиот пратеник одговори, не, прашал, дали ќе го бакне? Не, одговори пратеникот, дали ќе се ракува со него? Да, одговори пратеникот. Сефван бин Асал пренесува, еден евреин го прашал неговиот другар да го однеси него кај Мухамед, кога дојдува кај Мухамед, тие го прашаа за деветте чисти знаци дадени на пратеникот Муса. Сефван раскажува дол хадис кој завршува, тие му ги бакнаа раците и носите на Мухамед и рекоа, ние потврдуваме дека ти си пратеник. Во раскажувањето на Ибн Умер, во крајот на раскажувањето на хадисот, тој рече, ние дојдовме близу Аллахови пратеник Мухамед и му ја бакнавме раката. Аиша кажува, Зейд бин Харитх дојде кај Мухамед, кога тој беше во мојата куќа, соба, тропна на вратата, пратеникот Мухамед стана, влечејќи ја облеката зад себе, го прегарна и го бакна. Ебу Џер кажува, Мухамед ми рече, никако не подценувај ниедно добро дело, па макар да го сретне својот брат со насмевнато лице. Ебу Хурејре проповедува, Аллаховиот пратеник го бакна Хасан ибн Али, свод внук, во присуство на Акре бин Хабис, кој рече, јас имам 10 деца и ниено нив никогаш не сум бакнал. Мухамед рече, кој не е милостив, никон него не ке се има милост. Бера бин Азиб кажува, Мухамед ни нареди да го посетиме болниот и испратиме дженазето на умрен верник, да му наздравиме на оној кој ги кивне, да го прифатиме како вистина за клетвата на оној кој ќе се заколне, да му помогнеме на обесправениот, да му се одзиваме на оној кој ќе не повика и да ширеме селам. Ебу Хурејре пренесува дека Мухамед рекол, 5 обврски се за муслиманот кон муслиманот, да му возврати селам, да го посети кога е болен, да му кланја и испрати дженазе, да се одзвие на неговиот повик и да му наздрави кога ќе кивне. Ебу Хурејре пренесува од Аллаховиот пратеник Мухамед С.С.М. Се можниот и возвишен Алла на судниот ден ке рече, о синко Адемов, се разборев, па не ме посети. Човекот ке рече, господаре, како да те посетам кога си ти господар на световите? Алла субханеху ва таала ке одговори, зарем не знаеш дека мојот троп и тој се разболи, па ти не си го посетил? Зарем не знаеш дека ако го посетеше ке ме најдеше кај него, о сине Адемов, барав да ме нахраниш, а ти не ме нахрани. Човекот ке рече, господаре, како да те нахранам, па ти си господар на световите? Аллах субханеху ва таала ке одговори, зарем не знаеш дека мојот троп тој параше да го нахраниш, а ти не го нахрани? Зарем не го знаеше тоа? Ако го нахранеше, ке го најдеше кај мене? О сине Адемов, барав да ме напоиш, па не ме напои. Човекот ке рече, господаре, како да те напојам, па ти си господар на шедовите? Аллах субханеху ве таала ке одговори, мојот троп тој и тој бараше да го напоиш, а ти не го напои. Зарем не го знаеше тоа, дека го напоеше, ке го најдеше кај мене?
Ебу Муса кажува дека Мухамед рекол: «Посетете го болниот, нахранете го гладниот и ослободете го заробениот». Тхаубан пренесува: «Мухамед рекол: „Оној кој ќе го посети својот брат во верата, ќе биде зафаден во собирање на свежи плодови од градината на рајот, се додека тој не се враќа“. Алија, син му на Ебу Талиб, кажува дека го слушна Аллахојот претени Мухамед како кажува: „Кога некој ќе го посети својот брат муслиман, тргнал по патот на рајската бавча, кога ќе седне, го покрива Аллаховата милост, ако го посетува наутро, 70.000 мелеки салават му носат на него, се до вечерта. А ако го посети на вечер, 70.000 јангели му носат слава душе на Савајле“. Енес кажува: „Едно евреско момче му служеше на Аллаховиот пратеник Мухамед. Па се разболи. Аллаховиот пратеник Мухамед дојде да го посети, седна до неговата глава и му рече: „Прими го исламот“. Момчето погледна кон неговиот татко кој беше присутен. Татко му рече: „Послушај го, Ебу Касима“. Момчето го прими исламот, рече: „Излезе му. Абе, доста мама, читам хадиси“. Излезе Аллаховиот пратеник велејки: „Фала на Аллах кој го спаси од огнот пекорен“. Ајша пренесува: „Кога човекот се жалеше кај Аллаховиот пратеник Мухамед заради болеста и раната, Аллаховиот пратеник Мухамед ќе ја допреше земјата со кажи прстот и потоа ќе го креваше. Суфјан ибн Ујејне го спушти својот прст на земјата, потоа го крена, демонстрирајќи како праеше Мухамед, и ќе проучеше: „Бисмиллахи турбету ердина бирикати бидина јушфед бихи секимуни би ицхни рабина“. Со името на Аллах, правот на нашата земја мешана со плуканица на некој од нас ќе го излекува болесниот со дозволата на нашиот раб. Ајша пренесува дека Мухамед, кога ќе посетуваше било кој член од неговата фамилија, тој ќе го допреше болниот со неговата десна рака и ќе се молеше: „Аллахуме рабе наси атхибил баса вешхви ентесх шефи ла шифа е илла шифа уке шифен ла јукхадиру се камен“. О Аллах, Господар на човештвото, остранија ова болест и излечи него или неа. Ти си најголемиот лекувач, нема леко свен тебе кое не остава назад никаква болест. Енес пренесува: „Јас му реков на Тхабит: „Зарем не треба да направам рукија, да се проучува молитва или курански ајети, и дувне на тебе такви молитви какви што ги практикуваше Аллаховиот пратеник Мухамед, мир и спас да на него“. Тој рече: „Те молам, направи така“. Енес се помоли: „Аллахуме рабе наси мутхибал баси ишфи ентеш шефи ла шефие илла енте шифа енла јукхадиру се камен“. О Аллах, Господар на човештвото, остранија ова борес и излечи оној или она. Ти си лечител, нема лек освен преку тебе. Излечи него или неа со лек што лекува. Сејат Б. Еби Векас кажува: „Ме посети Аллаховиот пратеник Мухамед при болеста и рече: „Аллаху мој, излечи го Сејат. Аллаху мој, излечи го Сејат. Аллаху мој, излечи го Сејат Ибн Векаса“. Ебу Абдулах бин Ебу Ас пренесува дека тој му се пожалил на Аллаховиот пратеник за боловите кои ги чувствувал во телото, па Аллаховиот пратеник Мухамед му рекол: „Ставија раката на местото кај што те боли и речи „Бисмиллах“ три пати, а потоа проучи седум пати: „Еутху би зети лахи ве кудретихи мин шери ма ајду ве уха тхиру“. Јас барам за солниште кај Алла и неговата сила од лошото кое ме мачи и се плашам. Ибн Абас пренесува дека Мухамед му рекол: „Оној кој ќе посети болен човек кому не му се појавиле смртните знаци и се моли седум пати, кој ќе посети болесник кому не му дошол неговиот ехел смрт кај него седум пати, нека рече: „Еселуллахе ел атхим рабил ел аршил атхим ен ешфијеке“. Го молам возвишениот Алла, Господарот на големиот арш престол, да ти излечи. Аллах сигурно ќе го излечи од таа болест.
Ибн Абас пренесува дека Мухамед отиде кај некој бедуин кој беше болен да го посети, а имаше навика која ќе влезеше кај болниот да вели лабе се, тахурун, иншалла, ништо, ништо, тоа е чисте ги на гревовите, иншалла, болеста те чисти од гревовите. Ебу Сеид Ел-Худри пренесува. Гаврил дошол кај Мухамед, па му рекол, о Мухамед, си се пожалил дека си болен? Да, одговори Мухамед, а Гаврил рече, бисмиллахи еркике мин кули шејин ју тхуке мин шери кули нефсин еф айни хасиди Аллаху ешвике. Бисмиллахи еркике, су името на Аллах, јас проучив на тебе да те очисти од се она што те мачи, и од штетата на секое зло, и од злото на лошото око, и око завидно. Аллах ке те лекува, и су името на Аллах проучив на тебе. Ебу Сеид Ел-Кудри и Ебу Хурејре пренесуваат. Аллахови пратеник Мухамед со седом рекол, ако човекот вери ла илахе ила лаху ва лаху екбер, нема друг бог освен Аллах и Аллах е најголем, неговиот господар му се одзвива и потврдува, да, нема друг бог освен јас и јас сум најголемиот. Кога тој вери ла илахе илаху вахдеху ла ширкелех, нема друг бог освен Аллах, еден кој нема здруженик, неговиот господар му се одзвива и потврдува, да, нема друг бог освен јас и јас немам здруженик. Кога тој вери ла илахе илаллаху лехул мелке велеху хамду, врховната власт му припаѓа на тој и захвалноста е негова, неговиот господар му се одзвива и потврдува, да, нема друг бог освен јас, мене ми припаѓа захвалноста и мене ми припаѓа врховната власт. Кога тој вели ла илахе илаллаху вела хавле вела кувете ил билах, нема друг бог освен Аллах и нема мок и сила освен со Аллах, неговиот господар му се одзвива и потврдува, да, нема друг бог освен јас, нема мок и сила освен со мене. Аллаховиот пратеник Мухамед додаде, оној кој ќе ги рецитира овие зборови и умира, него нема да го топира огнот. Ибн Абас пренесува, кога Али излезе надвор при посетата на последното болување на Аллаховиот пратеник Мухамед, луѓето праша, како е Мухамед? О Абу Хасан, тој возврати, захвалноста му прибага на Аллах, тој се осеќа подобро. Ајша кажува, додека Аллаховиот пратеник Мухамед беше подпрен на мене, го слушнав кога рече, Аллахуме гфир ли верхамни ве алхикни бир рафикил Алла. О Алла, просни ми, смести ја твојата милост на мене и состави ме да се одушевувам со праведните другари. Ајша, нека ја Алла задоволен со неа, пренесува. Јас го видов Аллаховиот пратеник Мухамед со седем кога беше близу до самото умирање. Тој имаше букал за пиење со вода во него. Тој ке го клаваше раката во него и ке го бришеше лицето со водата. Потоа ке молеше, о Алла, помогни ми над паганите и смртната агонија, мака. Имран бин Хусейн пренесува, жена од племето Джухејне, од кога направи зина, блуд остана трудна и дојде кај Мухамед, признавајќи ја грешката, рече, о Аллахов пратенику, јас сум подлежна на казна, одредена од Аллах, па изврши ја. Мухамед го повика незиниот заштитник и рече, однесувај се со неа убаво и донеси ја камене после порадување. Незиниот заштитник постапи согласно по договорот. Потоа Аллаховиот пратеник заповеди цврсто да се врзи незината облека околу неа и ја каменува до незината смрт. Потоа Мухамед понуди дженазе намаз за неа. Ибн Месуд кажува, јас го посетив Аллаховиот пратеник Мухамед додека тој патеше и му реков, о Аллахов пратенику, ти претрпе премногу. Мухамед одговори, да, јас патам колку двајца мажи од вас. Сад бин Абу Вакас пренесува, Мухамед дојде да ме посетува кога имав многу големи болки. Јас реков, јас патам од таква мака како што ти претрпуваш. Јас сум богат човек и едина наследничка од мене е мојата керка. Потоа Сад го пренесува целиот случај. Ел Касим бин Мухамед кажува дека Ајша рече, ох мојата глава, од болките што ги имаше. Потоа Мухамед рече, прилично јас сум кој вели, ох моето главоболие. Потоа Ел Касим го подполнува раскажувањето. Муатх бин Джебел пренесува,
Аллах овој пратеник Мухамед рекол: Мен кане ахиру келамихи ла илахе илле иллах дехале и дженете. На оној чији последни зборовице ла илахе илла нема друг бог освен Аллах, ке влезе во рајот. Се пренесува од Усейд Б.Л. Худри дека рекол: Мухамед рече: Подекнувајте ги оние кои се наполно исцрпени пред самата умирачка да го изговорат шехадетот ла илахе илла, не постои друг бог освен Аллах. Селеме кажува: Мухамед го посети Ебу Селеме кога неговите очи останале отворени веднаш од кога умре, тој му ги затвори очите и рече: Кога душата излегува, погледот го следи. Некои членови на неговата фамилија почнаа да плачат, а Мухамед рече: Немојте да молите за вас ништо освен на добро, зашто ангелите велат амин на се што ќе изговорите, а потоа додаде: Аллахума кфирли фулан би измихи верфа дереджетеху филмехдини вахлуфху фи акибихи фил габирине ва кфир лена велеху я рабби и алемин вефших леху фи габрихи веневир леху фихи. О Аллах, прости му на Ебу Селеме, подигни му го тереджето степенот меѓу оние кои се правилно упатени и дарувај му следбеник од неговите потомци кои остануваат по него. Прости ни и нас и нему, о Господар на световите, и направи му го кабурот, гробот, ширина и светлост. Селеме пренесува: Мухамед рекол: Кога ќе посетувате болен или кај човекот кој е пред умирачка, зборувајте добри зборови, зошто ангелите велат амин на се што зборувате. Селеме кажува: Кога умре Ебу Селеме, дојдов кај Мухамед и реков: О Аллахов пратенику, Ебу Селеме умре. Аллахов пратеник Мухамед ме потикна да се молам: Аллахуме кфирли велеху ве ахибни минху аукба хасанетен. О Аллах, прости ми мене и нему, подари ми добра инина, дај ми подобар заменик. Ему Селеме, нека Аллах задоволен со неја, пренесува: Јас го слушнав Мухамед кога речем: Кога човекот пати од несреки и вели: Инна лиллахи ве инна илейхи рахиун, Аллахуме и јурни фи мусибати вахлуф лихайрен минха, ние му припаѓаме на Аллах и кај него ние ќе се вратиме. О Аллах, надоместувај ми ја несреќата, подари ми нешто подобро во замена за тоа. Аллах засигурно ќе му надоместува со нешто подобро. Селеме, нека ја Аллах задоволен со неа, рече: Кога умре Ебу Селеме, јас ја повторив истата молитва како што ми заповеда Аллаховиот пратеник, така што Аллах ми даде подобра замена. Јас се омажив за Аллаховиот пратеник. Ебу Муса ел-Ешари пренесува: Мухамед рекол: Кога ќе умира детето на еден роб, возвишениот Аллах им вели на мелеците: Го зедовте детето на мојот роб. Мелеците одговарат: Да. Потоа Аллах им вели: Го зедовте плодот на неговото срце. Мелеците одговарат: Да. Потоа Аллах ги прашува: А што рече мојот роб? Мелеците одговарат: Те пофали, и рече: Инна лиллахи ве инна илейхи рахиун. Ние сме Аллахови и само нему ќе му се вратиме. Тогаш возвишениот Аллах им наредува: Изградете му куќа на мојот троф во рајот и наречете ја куќа на захвалноста. Ебу Хурејре пренесува дека Мухамед рекол: Возвишениот Аллах вели: Јас немам друга награда освен рајот за мојот троф верник. Кога ќе му ја земам најсаканата личност во овој свет, а мирно и страпливо ќе го поднесува губитокот, надевајки се на мојата награда. Усаме бин Зејд пренесува: Керка му на Аллахов пратеник испрати известувач кај него да го извести дека незиното дете е преумирачка и побара да дојде кај неа. Мухамед го врати известителот со порака: На Аллах му припаѓа што зема и што дава. И се има одредено време во овој свет, така ке и речеш, да биде трпелива и нека се надева на Аллаховата награда. Тажењето над умрениот е харам и казна. Умреното лице се мачи заради гласното плачење на неговото семејство. Тажење над него, лелекање и слично со ваквите однесувања, живите нема да им олеснат на умрените. Наспротив, тие ќе бидат казнети и мачени, како што Аллах вели во Куранот: Никој нема да уноси бремето на другиот. Исто така Аллах во Куранот вели: Ниједен грешник тугите грешки неки ги носи и на човекот му припаѓа само она што си го работел.
Ибн Умер пренесува, Мухамед во друштвото на Абдур Рахман бин Афф Сад Абу Векас и Абдуллах бин Месуд го посетил Сад Б. Убадета, Аллаховиот претеник Мухамед почна да плаче и тие се расплакаа, па им рече: «Зарем вие не слушате? Аллах не казнува ронење на солзи заради болката во срцето, туку казнува или подарува милост заради искажувањето на ова, погажувајки на јазикот». Усаме Базейт кажува: «Внукот, детето на керка му на Аллаховиот претеник Мухамед, му го предаде на Аллаховиот претеник додека детето беше пред умирање, солзите почнаа да ронат на лицето на Аллаховиот претеник. Сад му рече: „Што е ова, о Аллахов претенику?“ Тој му одговори: „Ова е милост кој Аллах ја внесул во срцето на своите робови. Аллах ја подарува својата милост на милостивите меѓу неговите робови.“ Енес пренесува: Мухамед дојде ка својот син Ибрахим, а тој веќе на последното здишување солзите почнаа да ронат низ лицето на Аллаховиот пратеник Мухамед. Абдурахман бин Ауф рече: „О Мухамеде, и ти плачеш?“ Мухамед рече: „О Ибн Ауф, ова е милост.“ Продолжи да плаче и рече: „Очите ронат солзи и срцето е тажно, но нема да искажуваме освен она со што го задоволува нашиот господар. О Ибрахим, навистина ние сме тажни од твоето заминување.“ Ебу Рафи, ослободен слуга на Аллаховиот пратеник Мухамед, пренесува: „Оној кој ми е умрен човек и го крие она што го приметил кај него, нему ќе му се прости 40 пати.“ Ебу Рафи, ослободен слуга на Мухамед, пренесува: „Оној кој ми е умрен човек и го крие она што го приметил кај него, нему ќе му се прости 40 пати.“ Ебу Хурејре пренесува: „Мухамед рекол: „Кој ќе клања дженазен намаз и присуствува во поворката, ќе биде награден еднакво на ден Кират. И кој ќе присуствува до крајот на закопот, ќе добие награда еднакво на два кирата.“ Беше прашан: „Што се два кирата?“ Мухамед рече: „Како две големи планини.“ Ебу Хурејре пренесува: „Мухамед рекол: „Било кој ќе присуствува во дженазен намаз и погребот на муслиман се до крајот на закопот, верувајки и надевајки се на наградата од Аллах, ќе се враќа со награда еднакви на два кирата. Секој кират е еднаков на планината Ухуд. А кој присуствува само на дженазен намаз, се враќа со еден кират.“ Ум Атиџе, нека е Аллах задоволен со неа, кажува: „Нас жените забрането ни е да се придружиме на погреб, но тоа не ни е строго.“ Аиша пренесува дека Мухамед рекол: „Ако група на 100 муслимани клањаат дженазен намаз, иако сите го молат Аллах за простење на покојниот, нивниот намаз за покојниот ќе биде примен.“ Ибн Абас пренесува: „Го слушнав Мухамед рекол: „Ако муслиманот умре, па му клањаат дженазе 40 луѓе кои не му чинат ширк на Аллах, не му припишуваат здруженик, Аллах ќе ги прими нивните завземања за покојниот.“ Мертхед бин Абдуллах ел-Језни проповедува: „Кога Малик б. Хубейре ке клањаше дженазен намаз и ке приметеше мал број на присутни, тој ке ги поделеше на три сафа редици, а потоа ке велеше: „Аллаховиот пратеник рекол: „Ако дженазен намаз клања три сафа, три редици, луѓе, рајот му е одреден.“ Значењето на горе заведениот хадис: да се изговараат четири текбири Аллаху екбер во дженазен намаз после првиот текбир се проучува Еуду билахи мине шејтан реджим, а потоа суре ел фатиха: „Елхамдулиллахи раббил алемин, ер рахманир рахим, малики јаумиддин, иаке набуду ве иаке настаин. Ихдина сират ал-мустекин, сират ал-дине ен амте алейхим, гайрил мадхуби алейхим, веледалин. Амин.“ Потоа се проучува вториот текбир: „Аллаху екбер.“ Потоа се проучува салават: „Аллахуме сали ала Мухаммед ве ала али Мухаммед, кема сал лейте ала Ибрахиме ве ала али Ибрахим, ин неке камидун меджид. Аллахуме барик ала Мухаммед ве ала али Мухаммед, кема баректе ала Ибрахиме ве ала али Ибрахим, ин неке хамидун меджид.
Потоа после третиот текбир се проучува дова молитва за умрениот и за муслиманите кои ќе ги наведам во наредните хадиси иншалла. После четвртиот текбир молете се на Алла. Некој од молитвите на Аллахов пратеник кои ги рецитирал после третиот текбир е заведен на следниот хадис. Ебу Абдурахман аф Ба Малик зборува. Аллахов пратеник Мухамед кланјаше жена за намаз и јас го заприметив неговата молитва. Превод, ми треба превод. Аллахуме кфир леху уер хамху уе афихи. Господару наш, прости му и смилуй му се. Сочувај го од казната и избриши му ги гревовите. Подари му убаво место и кабур од гробот. Направи му го просторен. Изчисти го со вода, со снеки, со мраз. Покри го со твојата неизмерна милост. И направи го чист од гревови, како што ја чистиш белата облека од нечистотија. Опрости му ги сите грешки. Замени му ја куќата со поубава од неговата. Со семејство подобро од неговото семејство. Со жена подобро од неговата жена. Воведи го во рајот и сочувај го од кабурското искушение и од пеколската казна. Ебу Абдурахман аф Малик рече, посакав јас да бидам тој умрен. Ебу Хурејре, Ебу Катаде и Ебу Ибраим и Елешел и Ранку пренесуваат. Мухамед кланјаше дженазе намаз па во молитвата велеше. Аллахуме кфир ли хаина ве меджитина ве шахидина ве гајбина ве сагирина ве кебирина ве тхекерина ве унтхана. Аллахуме мена јехитеху мина феахихи алел ислам уемен. Теуфейтеху мина фетеуефеху алел лейман Аллахуме ла тахримна ечхреху уела тудиллена бадеху. Господару наш, прости им на нашите живи и на нашите мртви, на присутните и на отсутните, нашите млади и нашите стари, нашите мажи и нашите жени, о Аллах. Кого ќе оставиш да поживе, чувај го верен во ислам, а кого ќе го усмртиш, усмрти го и мајки иман. О Аллах, немој да ни ја скрачи својата награда и не оставај на во искушение после неговата смрт. Ебу Хурејре пренесува, јас го служав Аллаховиот пратеник Мухамед мир и спас да е на него кога рече. И кога ќе клањате дженазе на умрениот, проучете му искрена молитва. Ебу Хурејре пренесува, Мухамед во дженазе намаз молеше. Аллахуме енте рабухе ве енте калактахе ве енте хадейтеха лил ислам ве енте кабеп. Рухаха венте алему бисир риха ве алени јетихе джи неке шуфе алеху факфир леху. Ако е жена се кажува Аллаха, факфир леху. О Аллах, ти си негов господар, ти го создаде, ти го упати во ислам, ти му го зеде душата назад, ти најдобро го знаеш неговата внатрешност и надворешност состојба. Ние сме дојдени како посредители, па прости му. Василе бин ел Аска кажува, Мухамед кланјаше дженазе намаз на еден муслиман во нашето присуство и јас го слушнав верејки, Аллахуме ине името на умрениот, фитхи метике ве хабли дживарике факихи фитнетел кабри ве адхабен нари ве енте екул. Вефа и вел хамди Аллахуме факфир леху верхамху и неке ентел гафур ур рахим. Ако умреното лице е жена, треба да се вели гафур ха рахим. О Аллах, син од тој и тој, например, Хасан ибн Хусен е твојата заштита и предаден кон тебе. Чувај го од искушенијата на гробот и од казната на пеколот. Ти го чуваш твоето ветување и ти си заслужен на захвалност. О Аллах, прости му и биди милостив кон него. Навистина, ти си со милосен простувач.
Абдулах бин Еби Еуфа пренесува. Додека кланјаше дженазе заедната од неговите керки, тој проучи 4 текбири. После четвртиот текбир продолжи да стои еднакво колку во интервали измеѓу две текбири. Молеше за неја и молејки го Алла за нејзиното простување, потоа тој рече: Аллаховиот пратеник вака правеше. Во другото предание стои: тој Абдулах проучи 4 текбири, постанал толку долго, помислив дека ќе го проучи и петтиот текбир, потоа даде селам на десната па на левата страна, пошто се заврте, ние рековме: што е тоа? Тој одговори: јас не додадов ништо од тоа што го видов Аллаховиот пратеник Мухамед да прави. Мухамед вака правеше.